Со освоено второ место и сребрен медал се врати 19-годишниот зарновјанец Стојан Чатанасов од Европското првенство во кревање тежина, што се одржа во полскиот град Бјала Подласка. Во категоријата Бенч прес Т3 до 82,5 килограми, што се изведува во лежечка позиција на клупа, тој успеа да ги подигне теговите со вкупна тежина од 150 килограми, со што го подобри својот досегашен личен рекорд. Иако бил доволно подготвен за уште десетина килограми над оваа тежина, тој не сакал да ризикува, со што сепак постигна одличен успех. Во категоријата мртво кревање тегови, тој исто така го подобри својот личен рекорд, подигајќи од земја тегови со тежина од 240 килограми. Иако овде бил подготвен доди на 260 килограми, поради големата конкуренција, сепак тоа немало да влијае врз позицијата што ќе ја освои. Со освојувањето на сребрениот медал во Полска, Атанасов ја потврди одличната подготвеност и физичката кондиција, што во април годинава му го донесе златниот медал на Балканското првенство во бодибилдинг за спортисти до 19 годишна возраст, што се одржа во Врање, соседна Србија. Следна негова цел е учеството на светското првенство, што ќе се одржи во Чешка. Тој веќе ги започна подготовките, а желба му е да достигне 300 килограми во мртво кревање тегови и 190 килограми во бенчпрес.